Струмичките земјоделци се уште чекаат табер од владата кога ќе им ги исплати парите како обештетување чии површини беа уништени од поплавите од почетокот на годинава. Најавите на премиерот Груевски за 100% покривање на штетите за земјоделците од Струмичкиот регион се уште не е започнато. Со оглед на информациите дека исплатата во други општини од државата е започната уште на почетокот на јуни. Производителите бараат што побрзо да заврши исплатата за да ги покријат трошоците за производство. Во Струмица уште нема добиено во штетите пари, пошто знамоте од Муртино има членови на здружењето. Питуваме во агенцијата и субвенциите не се исплатени, кажуваат до јуни, още и субвенциите не се исплатени и не се дадени пари още за поплавите. Неодамна реагира и од Обштинската комисија за проценки на штети од Струмица и покрај изготвениот елаборат добиле насоки за повторна обработка на податоците. Повтор пат ги обработуваа доставените барања, затоа и прашаа по кој елаборат и по чии пресметки ќе се врши обештетувањето. Јавно прашуваме. Дали ќе бидат обештетени сите подносители на барања за проценка на штети, како за штетите настанети од поплавата на земјоделските површини, така и за штетите настанети во куќите и помошните простори. Дали обештетувањето ќе се врши според пресметките направени од Обштинската комисија за проценка на штети или според проценка направена од некоја друга институција? И најважното, кога и на кој начин ќе биде исплатено обештетувањето? Во Струмичко поплавите предизвикаа штети од 2 милиони евра. Владата во почетокот на мај веди дека со помош на Европската унија се обезбедени 12 милиони евра, кои требаше да легнат на сметките на оштетените за рок од еден месец. Поради годишните одмори, одговор од Министерството за земјоделство не добивме.